Не слушам ништо. А не слушаш, не слушаш. Ти зошто си дојдена, а? Устай, не прашувај. Голема мака си имам. Голема. Шо рече? Голема мака си имам. Голема мака си имам. Голема. Легнала тука награди тежи. На колку лекари бевме, никој лек не најде за неа. Никој. За овој велат дека многу го бивало. Многу мина им го нашол лекот. Болни од постела кревало. Шо рече? Од постела на нозе ги кревало. Од постела. Дај Боже да ни помогни. Да. Само не пара го фалат многу. А ти велиш од постела ги кренал. Кренал. Бога ми кренал. Кренал така кажуваат, сите така кажуваат. Дека кренал. Јас не верувам. Ами ти ако не веруваш, што не си оиш дома? Што си доаѓал до тука? Па јас така реков, мислам, пишман 2 пати се сторив од како сум дојден. И реков ќе си одам. И да си одиш. Ама немој Ќе си одам. Да си оиш. Што ти требаше сега оваа работа? Зошто ете видите сега што направи? Што направив бе? Како што направи бе? Да си одел. Па си заслужи. Па нека си оди. А маката. И тој има мака и затоа е дојден овде. Па не верувам. Не Нека верувам. си оди. Да си оди. Да си оди. Да. Ќе си одам. Само да Да видам. си оиш. И да си оиш. Ајде, доста. Не се расправајте овде. Страмата. Што кажа? Велиш, ќе се оправам, ќе бидам арен. Не плаши се, пријателе, многу луѓе со таква иста болештина јас досега имам излекувано. Многу. И за тебе ќе има чаре, не плаши се. Фала ти. Ај сега да ти платам. Ајде. 1, 2, 3. Доста се? Уште едно. Многу ти фала. Фала ќе ми кажеш кој ќе оздравиш. Сега оди си дома, одморај и за многу тешка работа не се фаќај. Билките ќе ги пиеш баш така како што ти кажав, разбра? Сполајте. Господ здравија ти да е. Шуќур шу има на века овакви луѓе као тебе да ги лекуваат болните. Ај сега, оди си со здрави и со арно. Со здрави. И викни го тој што е поред сега. Ќе го викнам. Скапчија, докторо. Ајде, кој е наред? Ние сме сега. Хајде, Кирко. Хајде. И? Шо? Како беше? Ке ти помогне, а? Ти даде лек? Бре, жено. Ако има век, ќе има и лек. Што рече? Ако има век, има и лек. Има лек, има. Мислам, чекај, тоа докторот ти го рече или ти сам така си велиш? Мислам да знам, ако не да си одам со време. Не. Јас тоа го велам. Докторот ми даде лек, да. Ти виде докторот. Хајде, јас да влезам. Ајде, Голема мака си имам. Шо? Некој човек. Ајде. Немој боли. Сега помагајте па боли. Ајде. Оти вика тоа. Шо вика тоа? Како да му помогнеме, плаче човек. Шо рече? Многу боли. Боли. Кај те боли, бе? Сегде те боли. Тука те боли? Леле. Ние најдовме да се жалим. Види какви маки имало по луѓето. Ами, шо ми ти е тебе, човеку? Кој
го боли, не слушна, го боли. Леле, многу боли. Многу го боли, еве, тука го боли. Лемуј. Тука го боли. Рани. Рани. Красти. Што збори? Абре, маченику, на арно место си дошол, на арно место си дошол, сите маки ќе ти минат. Докторот е многу арен, ајде, ќе ти минат. Ау, боли, леле. Боли, тука ти рече, тука најмногу го боли. Ајде, ајде човече, ајде влези ти, тебе ќе ти помоши. Прво тебе да ти помоши, не ќе че. Ајде. Помогне. Немој полека, Колку боли. те боли, леле, колку боли. Ајде, знам јас, и мене така. Додека ушите многу ме боля, и сетне ми помина, ништо не слушам. Сега ништо не слушам. Ајде. Многу боли, докторе. Докторе, вој како боли многу. Леле, што ќе беше болење, мајка? Мене така ме болеа ушите. Ме болеа. И сега? Сега не слушам ништо. Не пара ти се гледа дека не слушаш. Не се гледа. Не се гледа. Не, им велам јас дома. Не се гледа, оти не слуша. Може, они не знам што гледаат. Ако чудако, го пуштивме човекот, многу беше болен. Само да излезе и веднаш ние ќе влеземе. Ама, мама, ме боли месето, многу ме боли. Ох, Такерко, знам, за тоа сме тука дојдени. Ајде, чудо, ајде, ќе излезе и одма ние ќе си влеземе. Ајде, Јас ќе излезам малку и ќе се вратам. оди, биле, оди, мајке, оди. Ама немој многу далеко, слушна, веднаш да се вратиш. Ќе морам троа да те дзирнам. Ама троа, Многу боли. Многу боли, докторе, многу. Се ми се чини, а некој ме гипни, а месата сами ќе ми испаднат. Многу боли. да ти кажам, пријателе, кај мене многу луѓе поминале со разни болешти, нема ваков како тебе досега не ми дошол. Слушај се вака. А поите и билките ќе ги пиеш како што ти кажав. А со мелемот ќе се мачкаш. Не са бајли на вечер. А, така. Ова твоја болештина многу ќе те мачи. Ама ќе трае, ќе помине. Колку да платам? Не треба ништо да плати сега. Кога ќе оздравиш, тогаш ќе платиш. Ај сега, оди ми со здрави. Ај, о, леле. Што? Ај, со здраве. Ај, оди. Немој поработо. Шо бе? Абе, боли. Добре, ама. Многу боли. Боли. Ај, поле. Еве го. Полека. Леле, немој боли, не ме гибај. Ајде. Леле, не гибај. Абе, што ти рече, а? Има спас. Што ти рече, човек? А, пој. Травички. А дали ќе помине Господ знае? Како што е Господ, никој не. Така ти рече? Абе, јас велам ако има Господ да сите да ни помогне. Леле, колку боли. Ај, со здрави. Добро, оти го. Добро. Леле, многу го боли. Туку ние бевме сега наред. Ама девојчето ми го нема. Ќе одам да го побарам. И па, пријателе, сега мене ми е редо. Тебе ти е редо. Да одам да видам за Дали уши. слушаш? Дали слушам? Тој- Дали слушам? Тој ќе ти каже дали слушаш. Бре, Керко, бе. Нели ти реков да не одиш? Сега редот се го изгубивме, а тебе мешето ми те боли. Лиле, мамо, колку ме боли. Знам, че знам. Ајде да побрзаме. Ама на време. И? Што ти рече? Ми рече, еве, ми даде едни капки и апои и ми вели, од капките ќе си плаваш вака по 2 пати, по 3 пати на ден. И ќе оздравам. Дај Боже. Дај Дај Боже. Ајде. Ајде, Керко.
Не е ни ручен, го нема ни за вечера, јадењето ќе ми остине. Мора да појдам јас да го викнам. Па и утре има ден ако е за тоа. Добар ден, жено. Ој, фала му на горниот си дојде. А бре, човек умрев за јадење. Па ти шо не зеде да вечераш, а? Зошто ме чекаш? Знаеш како ми е работата? Не ми е сефте да доцнам? А бре, си ги изми рацете? Абе, тоа ли најде да ме прашуваш, ма? А? Па си ги изби во дворот, на чешмата. И тоа 2 пати со сапун. Добре, не лути се, јас там така мислев дека се забореве. Јас да заборавам. А сега може би некој друг ден ни ке заборавам, ама денеска никако. Оти? Ево ти ми дојде еден многу болен. Свиткан кутриот едва ја одеше. Не ми даде ни да го допрам, ни да го видам. И ми рече дека целата снага му е нафрлена со рани и со красти. Ау, господа, чувај да брани. Ти што му рече, бре? Му даде ли нешто на човекот? Па му дадов се што мислев дека треба да му дадам, му дадов. И не му земав пари за лековите. Си помислив, болен е многу. Ако не успеам да го излечам, ќе раскажува по луѓето дека сум го излечил, а сум му земал пари. Ама сепак на крајот му реков, ти ми платиш, му реков, кога ќе ти биде поарна. Ама се си мислам дека ќе умри. Ау, мажу, с краја да е. Ти лечиш, не си Господ. Ти не можеш да решаваш кој ќе умре, а кој ќе оздрави. Така е, жено, така е. Ај сега. Дај ми една ракија да испијам и да вечераме. Минатиот пат си отиде, гледам сега пак си дошол. Па како што гледам и ти, пак си дошла. Право да ти кажам, многу сум задоволна од докторот. Момичето сега ми е добро, ми ги погоди лековите и сега дојдов уште да си земам. А ти не најде поарен од овој, а? Па не ни барам, да ти кажам искрено. Ти си реков што има да барам, ако овој не ми најде чаре, кај може друг да ми поможи? Не може. И си реков јас, ај да не идам, а и ако дојдам си реков, веднаш ќе си одам. Мамо, ај ние да си одиме. Не ме боли толку многу. Седи, Керко, седи. Не треба да те боли ни малку. Седи тука. Добар ден, луѓе. Докторот. Тука е. Што зјапате? Што гледате? Ами ти, не си оној што дојде тогаш одвај лазеше по скалине? Ами ти не можеш да дишиш. Тој сум, ами како? И да ви кажам право, да е здрав и жив докторот, тој ме крена од умирачка. Шо? Аха. Машала. Тој сум, тој, Чудо. И слушајте сега. Кај што ќе стасате и кај што нема да стасате, секаде да кажувате за маките мои што ги имав и дека спасот го најдов тука, баш на ова место, баш кај овој доктор. Јас сега на сите ќе им раскажам. Така. Сега, вака ќе направиме. Вие ќе ме пуштите прво, јас да влезам кај докторот. Оти му кажав, ќе се вратам кај него и да го види ова чудо што го направи со мене. Оди, влези, ајде. Ние ќе те почекаме. И Оди. на сите да кажувате. Кажуваме. И јас не верував, ама сега со своји очи видов. Како да слушам подобро. Седни на кревето. Чекај, човеку. Ај, поткрани ја троглата да те видам поарно. Абе, ти беше оној свитканиот, одвај шодеше и со
раните по снагата, а? Гледам, си оздравел, машала. Фала ти. Фала ти многу што ме излекува. Ама ме излекува од болештината. А од маките не ме излекува. Види, пријателе, јас знам да лекувам многу разни болести, ама за човекови маки и сакалми немам лек. Ти рече, кога ќе оздравам, ќе ти платам. Сакам да ти платам. Ама како? Немам ни скршена пара. Децата ми шетаат голи, боси, гладни за едно парче леп. И да ти кажам право, сега кога те гледам вака, ми иди да те колнам, а не да те благословувам. Аман бре, човеку, бе не е убаво така што зборуваш. Зошто да ме колнеш? Зошто? Затоа што ме остави жив. Не можам да ги гледам децата како ми шетаат голи, боси, гладни за парче леп. И сакам да ти платам. Поарно да си умрев, ама да не ги гледав тие маки. Добро бре, полека, пријателе. Не мора да платиш. Ако немаш, не мора да платиш. Јас нема да умрам за леп, ако ти не ми платиш, не плаќај. И за тоа сакаш да ме колнеш, а? Море поарно да се побавам. Овдека вака да легнам, да изатворам очи вака, да цркнам и да не станам, само да не ги гледам тие маки. Вака, да легнам и да не станам од овдека, а? Ајде, стани, пријателе. Не, реков, да цркнам и да не станам, само да не ги гледам тие маки. Стани, ајде. Земи ги овие пари, да си ги нараниш децата. Одма, ајде. Аха. Ако ти даде Господ некој ден, ако заработаш, тогаш ќе ми ги вратиш. А ако не, да си жив и здрав. Вистина ли е ова, пријателе? Или сонувам јас, а? Вистина е, вистина. Да не умрев овдека кога легнав, па сега во рајот да ми се чини дека сум. Вистина ќе ми даиш овие пари? Абе, вистина е, оди сега, оди си дома и варди се. Ајде. Сполај ти, многу пријателе, да си ми жив и здрав. Господ да те чува и секогаш со тебе да биди. И со тебе нека биде. Ајде со здравие. Со здравие. Ајде, пријател. Со здравие. Ајде, оди. Ајде. Жено, што туку ме загледуваш? Ма не сакаш да ми кажеш нешто? Па сакам. Сакам да ти кажам, оти по цел ден не си дома. Вес ден си со тие болните, а не гледаш оти и ти дека ќе се разболиш. И овој народ доаѓа без престан. Аман веќе. Од кога го излечив оној што требаше да умри, оној со крастите по снагата, се расчула на секаде. Сега и болно и здраво ми доаѓа. Да ти кажам право, и мене ми е прекуглава. Секој што ќе ме сретне, ме застанува да ме прашува. Јас им велам, абре луѓе, ништо не знам, тоа си е негова работа. Ај, прекуглава веќе, не можам да ги слушам. Доста му абетевме, јадевме, го спивме кафето и сега да се фатам за работа. Кој знае колку луѓе има пред врата? Да си поседиш малку дома, да се одмориш, а? Амори, какво легнување, какво поседување, какво одмарање. Луѓе ме чекаат. Ке заборавав да те прашам. Пред малку, сиромавиот,
тој да е со раните ваквиот. И што? Ти ги вратили парите? Не, Маричан, не. Од тогаш нити сум го видел, нити сум го чул. Така ти треба, кога не знаеш на кого да му дадеш пари. Ајде, доста сега, ајде. Донеси ми го палтото и да бегам на работа. Ајде, побрзо, ајде. Сепак реши да одиш, а? Па сега, ајде. Ајде. Прости ми, пријателе, прости ми, ако за Бога знаеш, прости ми. Што да ти простам? Што да ти простам? Да ти го простам тоа што не можеш да ми ги вратиш парите, тоа ли? Немам, пријателе, сакам да ти ги вратам, ама немам. И види, ако можеш, ќе треба да ми даеш ти уште троа пари. Абе, види, јас се зафатив за трговија. И еве си купив и убај руби, убај алишта. Оти не личи, знаеш, трговијата да ја водам со стари алишта. Сега ти ќе треба да ми помогнеш, да ме спасиш во трговијава, за трговијава да ми трни на угоре, а не на удол. Сега дури ништо не те разбирам. Од што да те спасам, бре? Од што да те спасам? Чекај. Слушај, полека ќе ти кажам. Види, лели убаво ти кажа. Се зафатив за трговија. За јас трговијата да можам да ја кренам на угоре, да не ми трни на удолу. Разбираш, ти треба да ме спасиш. А јас сетнем. Ќе спечалам уште појќе пари и ќе ти вратам сите. Абе, пријателе, не мислиш дека малку ја... Пријателе, ако ми даваш пари, дај ми. Ако не ми даваш пари, да знаеш... Ќе легнам овде вака, ќе цркнам ти и затворам очите, уставај ќе отворам, тревка да ми ставиш да ме отвориш, да не се разбира. Не легнуваш и ти се стани, не легнуваш. Добро ден, абе, просто вака ќе пцујсам како некој добич. Оти да знаеш, ти си виновен, што ме излекува, што ме остави да живеам, што не ме остави да умрам. И сега тој товар што го имам на грбов, јас да го носам. Абре, како да ти дадам, бре? Како да ти дадам? Како? Како, бе, пријателе, многу лесно. Со десната рака, пушти ја во джебот, истај пари, дај ми ги. Со десната рака, а? Добро ден, не мора десната, со левата, со двете дај ми. Абе, ти се слушаш ли што зборуваш, бре? А? Пријателе, уште овој пат дај ми пари, ако ми дадеш. Види, ако ми дадеш, дење ќе те имам како сенка, а ноќе како светлина. Сетне ќе спечалам и ќе ти ги вратам. Добро. Земи ги овие пари. И ако си човек, ќе ми ги вратиш. Дај уште троа. Фала ти многу, пријателе, и да знаеш, од сега па натаму, тебе ќе те имам... Знам. Дење ти ми имаш за сенка, а ноќе за светлина, знам. Тоа сакав да го кажам, токму сакав. Фала ти многу, пријателе. Ајде, оди. Ова, никогаш нема да ти го заборавам, никогаш. А вој бил будала, ама јас, Галиба, не паѓам подолу. Мој си го заборе палтото. Шо е ова? Абе, тревките, билките, што му ги дадов да ги пие, не ги пиел, а се излечил. Како оздравил? Се излечил затоа што воопшто не бил болен. Алал да ти е, пријател. Алал да ти е. Ме направи будала и ми ги зеде парите. А? Сега ќе го стигнам и... Море не. Зошто да му ги барам парите? Нека си ги троши сварно, кога е толку умен.
А и кога ќе помислам пубаво, тој со тоа што кажуваше на сите дека сум го излечил, јас со тоа заработив многу повеќе од тоа што му дадов. Нека му се наздрави. Палтото. Земи си го палтото и да не те гледам повеќе. Ајде, ајде оди. Бегај, бегај. И како излезе работата, и волкот сит, и сите овци на број.